Иако некои ги третираат како споредни трошоци, сепак во цената на огревното дрво треба да се вкалкулираат и транспортот, машинското сечење, како и цепењето, па и складирањето. Синџирот и во оваа сфера е нераскинлив, па транспортот веќе е со повисока цена од минатогодишната и посебно се фактурира. Згора на тоа треба да се додаде и машинското сечење, кое од 120 порасна на 200 денари за метар просторен. Зависно од квалитетот на дрвата, некаде цените се повисоки, бидејќи при сечењето се трошело повеќе нафта. Со свои математики за поскапување се и цепачите кои лани ги цепеа дрвата по 100 денари, а сега по 150 денари за кубик. Плус се наплаќа и складирање, кој зависи од оддалеченоста и просторот. Кога сѐ ќе се собере, излегува дека дрвата не се најевтиниот енергенс. Дотолку повеќе што по секоја грејна сезона како потреба се наметнува белење на просториите, популарно кај населението кречење.